исто група мъжи да съседите, првиот кондом кој ќе го фала. То травми остава! Де, то врежана во вас ќе остани, да не дай го спакуване. Ојдох пак в продавница, да ви кажем, то боќе не реков. От тогаш не реков боќе продавница. Ојдох в продавница, и одам кај кондомите, за нормално. Гледам никој да не ме види. Знаете кога зов кондомот? Авак. Кога го крадиш? Се шетам, и стигнувам до касата, вака му дава. Го потурам. Стеми го, никој да не ме види, се разшири вака, за да не ме гледа никој амбазор. И ова што беше на каса, негов ти треба! И само вика, ПЕЦЕ! Се вратам пак, татко му на женска! И викам, айде побрзо, побрзо. Ми го даде, очапна, бега. Дечко! Шо е? Слави кондомите ти оди и лубрикант гратис. Со маслици ги заваша работа. Дечко! Дечко! Имаш и масажер гратис. Шо ќе пам? Бега. Дечко, шо ви пичка да дава? Издегов луѓе, поке на него продавица. Издегвам и едновато ми премахам. Свикам овој мима гледа на шофера, ми седе на здрав мозок, прај ми нормален роман. Кој си ти му прав? Ујапа, да видиме дали вашиот производ се совпаѓа со вашата фискална сметка. Шо купи? Шо купи? Ова за вас го купи! Ако ме бите сега да се заштитите! Да! Падна жал не пушти ја, фала Богу. И вечерта требаше да излезам. Излегов се сминка еднаш, два пати, месец, два месеци, три месеци. Излегвавме, така? Дојде време да го потребам тој кондом што го купив пред 7 месеца. И дојде време да го потребам, свикам напален сега, одам кај Јасмина. Одам кај Јасмина и дзвонам на звонче, излегва едно кроме. И си викам, јас пак потонав исто. Огромен луѓе! Сандалка, чорапа, бермуди! Пањовка, пањовка! Брада и муслеки! Застана вака, излегва се ми пре. Запознај се, ова е брачек ми Стив од Австралија. Здраво, Стив, Кристијан сум. И после тоа издегол штеден. Исто ко него, колко сликата, исто ко него издегол толка вака. Исто. Сандалка, чорапи, бермуди, рамбовка, фајдовка. Немаше брада, ама муста е ти колкави, имаш истинка фоја, ако ќе мучи, бедна заведе ги мама. Му се поднамести вака. Едно време ни прај, запознај се. Ова е брачеда ми, Джесика. И си седеме така вече. Пуште на малце. Едно време овај Стив ми вика, ела брат мал! Шо брат? Та не знаеш кај ма тука да ми купиш кутони? Шо да ти купам? Абе кутони знаеш треба да... Нати ги брат мој. Не, нати два, е да ги се задржам. Добро брат. Му дадов два, се врати по пола сат. Се врати по пола сат и вика готово. Шо е готово? Готово ги сменам да... Кога беше бе? Едниот ти го дал пред Джесика. Тој ќе... Легенда. И конечно со Тарасија бе двајцата. Требаше да излезиме со Джесика после тоа. Со Јасмина. Джесика ми останава гладо. Шуба беше смислеше.
Jessica mi osta... su Jasmina treba šati, stai su Jasmina. Su Jasmina. Kolugi zdegohme i... Jel'o samo jedno restoranče. Ješ, u restoranče, pizza, so vrat, so pečurki. I... Sve si vikam ki povaram, nego ozeo ovoj kutunu za džave. Se mačam 4 meseci. Ki povaram, pitao mi kao... Jasmina... Ti mi dajš? Izdaj te kao me gledaš? Kako pare da uborčite na nekoj majstor? Če? Ko majstor ga iče, ko? Bravo da sam. Malce kečap da se turam na vrata. Čekaj, ja sam na vrata tu na pizza. I nebitno še, nebitno, ojdoh me posle vo parku. Mi strigom se, malce kje bo rastlečao. Ojdoh me vo parku i uvijekam, Jasminče, znaš kaj sam pravim operacija od slepo crva? Kale, sad ti kaže. Čekaj, malce. Da ti kažem jaz kaj sem pravil operacijo s sebocrom. Kale, baš mi interesira. On nekaj bolnica. Zako pa je. Tak pa kontinjer nema šale na toga. I jaz mi pukne nervite i isprekam doma i cvikam. E, sega šo, saka neka eki. Povaram. I stignuva me do kaj na predezo. Šuje, ki mi dajš blice, mu rekao. Ki mi dajš, šuje, če? Izvaja ta kudila od tebe, sakam blice nešto da ti dajš. Ki mi dajš, šo ti dam? A, ne, tako mi. Napravo sva živite sljedeće šoranski vi. Čupe, vidi goj. 4 meseci, seks javno goj, zavej tebe. Ki mi dajš, šo ti jem tiko, tako mi živi, napravo sljedeće sljedeće šoranski vi. Subetvame 20 minuti. I do nej mi zdeva tatko mu, ja se sjedam vas i zdeva tatko mu. I normalno kao kje se ponašam, dobro večer, što pravi te ovdje. I ovaj mu kakaj ja sinja, čupe, daj izbuši mu go, ili daj ja se mu go lapnam, samo nekaj drni rakat od domofona, saka me da spinjaš.